Еден месец по трагедијата во Кочани не бледнеат сеќавањата на кобната вечер. Врз мене имаше толпа на луѓе, не имам претстава колку луѓе имаше врз мене. Градот преживува колективна траума. Ова што мора да мрда да се оди, тоа е друга работа. Ќе опстои ли на суд теоријата на случај на обвинителството за Кочани? Правото признава долгорочен каузалитет. Битното прашање кое што треба да се утврди, не само да се утврди, туку треба и да се докаже, е умислата на оние учесници во дејствијата на пропуштање. Има ли политичка позадина во одлуката на градоначалникот и мнозинството од СДСМ за разрешување на организацискиот одбор на Струмичкиот карневал? Бевте задоволни и не беше партизација кога за принц и принцеза се избра маската на луѓето на кои сте вие кум? Можеби и од едната и од другата страна имаше некаква комуникација и обиди за политизација. Костовски тврди, никогаш не бил дел од барањето за приватизација, кое пак било важно за останатите станари да можат да поседуваат исправни имотни листови. И од ДОМВР добив дека мојот потпис е фалсификуван. Институциите и инвеститорот имаат други верзии.